оркестар Браќа Кадриеви, Севен Масар, Македонија, од Штип. Најпознатиот дувачки оркестар од Штип, Браќа Кадриеви, годинава најдобри на фестивалот на труба во Пехчево. Имам добиено, значи, златна труба и како најдобар инструменталист на годината 2016 во Пехчево. За мене е многу голем успех, за мене и за оркестарот Кадриеви. Значи, ние свиревме три композиции. Композицијата беше една куртиш сплет и бугарска композиција беше и исто уште една композиција од мене беше. И задолжителна ни беше Малишевка да свиреме. Кадриеви се оркестар со реноме и тие се задолжително присутни на сите дувачки фестивали на Балканот и во Европа. Ние имаме постапено во светски фестивали, били сме у Ланчијано, добили сме награди, били сме по големи фестивали низ Белгија, Холандија, Португалија. Ние од 2010 година имаме настапено во Гуча и имаме го добиено најдобар оркестар на меѓународното такмичење во Гуча. А имаме и втората светска труба 2013 година. Наскоро, звуците на Балканот Кадриеви ќе ги представат и од онаа страна на океанот. Ние сега на 28 септемвар треба да одиме во Америка, во Ню Йорк. До 3 октомвар е фестивалот. И многу јаки оркестари има, од све врсти оркестари и од све врсти музика во Ню Йорк. Имаме 2017 20 концерта во Франција. Кадриеви со децении ја претставуваат македонската и балканска музика во светот, особено во Европа. Со постојано место на живеење во Белгија, овие штипски музичари се вистинскиот културен репрезент на Штип и Штипско, но и на цела Источна Македонија.